Новиот второлигаш Големо Коњири веќе е во тренажен процес. Под водство на новиот тренер Јовица Блажевски, клубот веќе ја подига формата за новата сезона која ќе започне на 23 август, а притоа договори пријателски натпревари преку кои ќе се проверува истата. Првиот тест за Големо Коњири ќе биде повратникот во Трета лига Исток, екипата на Победот Валандово. Вториот тест ќе биде со третолигашот Евротип од Битола, екипа која се натпреварува во Третата македонска фудбалска лига Југозапад, а потоа ќе следува тест со второлигашот Вардар од Неготино. Според нашите информации, ќе бидат договорени уште неколку пријателски натпревари и ќе следува генералка за потврда на формата. Досега клубот се засили со голманот Антонио Шемковски, како и Валентин Белески, Бојан Јовески, Симон Николовски и Филип Стојановски, а најзвучно засилување е Зоран Дановски, кој доаѓа од Брегалница и носи огромно искуство во Големо Коњири. Исто така, како што дознаваме, во следните денови се очекува уште едно квалитетно засилување, со што значително ќе се подигне формата во сопствените редови, а целта на клубот ќе биде опстанок во Втората лига.